Затоа ќе прочитаме следната Павлова проповед, после дела 25 глава. Апостол Павле се спасна, значи, од ѓаволскиот пост на неговите сонародници, кои што сакаа да го убијат, на патот до Кесарија. Стигнал срекно, жив и здрав во Кесарија, под римска стража, и таму останал колку долго, знаете, се сеќавате? Таму останал во затвор цели 2 години. Значи, иако Господ му рече ќе одиш во Рим, цели 2 години останал во затвор во Кесарија. Зошто? Накратко да споменам, тоа нема да го читаме. Затоа што тогашниот римски намесник на Јудеја, по име Феликс, самото име значи среќен, меѓутоа никој кој што е лаком за пари не е среќен. Зошто? Бидејќи секогаш му фалат пари. Секогаш сака да има повеќе пари. Велам, тој што е лаком за пари, не за некој друг. Тој што е лаком, како што бил Феликс, не можел да биде среќен, очигледно. И, иако од Павла тој во Кесарија, значи во затворот, слушнал една потресна проповед, потресно сведоштво за вистината, апостол Павле му зборувал дури и за идниот суд, че му зборувал за Евангелието, за Христа, спасението во негово име, му зборувал и за идниот суд, воскресението на мртвите и така натаму. За Феликса тоа беше потресна проповед, од кој што писмото вели дека колената му се тресе. Тоа може да го читаме во 24 глава, 25 стих, кога Павле зборуваше за правда, за воздржување и за идниот суд. А тоа што за апостол Павле за првиот век било идниот суд, за Лаодикеја е што? Тоа е сегашниот суд, затоа што првата ангелска вест, што вели во врска со судот? Дојде, значи дојде веќе, настапи часот на неговиот суд. Но во времето на апостол Павле, во времето на Ефес, значи, тоа било се уште идниот суд. И вели тука словото дека Феликс се уплаши. Се уплаши од проповедта, замислите. Гувернерот се уплаши од проповедта. Веројатно како што на времето еден министер се уплаши од сестра Лугица. Од оно што го кажа во Божје име. Се уплаши. Елена Вајд вели дека дури колената му се тресеа, додека ги слушал тие зборови, и Феликс му вели на Павле, сега оди си, ако ќе најдам време, ќе те повикам. Видите, и тука се наведува времето како лицемерна причина за одложување на Божјата реч. Дали Феликс имал време? Да сакал, го имал целото време на располагање. Да сакал, ете, тој е таму во Кесарија, можел секој ден да го вика затвореникот Павле, меѓу Павле како затвореник не бил опасен. Можел и без окови, можел да го ослободи од оковите или од лисиците, денес што би рекле. Да си го намести у канцеларија и зборувај, Павле, целото работно време денешно може да зборуваш. Освен ако не прекине некоја работа моментално.
Феликс ги има на располагање целото време, но се уплашил од вестината и не сакал да ја прими во своето срце. И трагично е што Елена Вајд вели дека кога ги кажал овие зборови, сега оди се, кога ќе најдам време ќе те повикам, тогаш всушност ја затворил за секогаш вратата на спасението. Тогаш завршило времето на милоста за него лично. Бидејќи никогаш повеќе не нашол време, желба или интерес да ја чуе вестината. Но Феликс има една друга особина, која што ја споменав на почеток, а таа особина ја делат многу денешни политиканти, како него. Цели 2 години го држеше Павла во затвор во Кесарија, само од една причина. Затоа што 26 стих вели, а притоа се наделаше дека Павле ќе му даде пари за да го пушти. Затоа често го повикуваше, видите, често го повикуваше, ама не за да слуша вистината. Имаше време. И разговараше со него, му даваше прилики за мито. Но Павле немал желба така да се ослободи. И така заврши Феликс, трагичниот Феликс, трагичен изгубен случај. Замислите, човек што се споменува во Библијата, човек што го читале генерации христијани 2000 години, неговото име, а изгубен човек. Изгубен за вечност. Или првиот цар Саул на Израел. И еден куп други. Луѓе што се споменати во Библијата, а изгубени за вечност. Каква трагедија. Ана, Кајафа. Да не споменувам некои други. Ирод и така натаму. Каква трагедија. Во Библијата се споменати лично по име, а изгубени луѓе. Изгубени за вечност. Следниот римски прокуратор Фест, или Поркиус Фестус, на латински, го заменува Феликса во Кесарија и го наследува апостол Павле како проблем на претходната власт. И сега што ќе прави Фест со Павла? Видите, тука во 25 глава би сакал да споменам една интересна поединост. Фест исто така ги повикал јудејците како обвинители од Ерусалим да дојдат и да ги изнесат сите своји обвиненија што ги имаат против Павле, за кои што 7 стих од 25 глава вели, кои што не можеа да ги докажат. А како се брани апостол Павле? Значи, на сите тие обвинувања, што ги споменавме пред некоја сабота, дека Павле го руши законот, дека Павле проповеда против законот, дека Павле проповеда против храмот, против саботата, дека Павле дури го погани храмот. Денес, барем со некои од овие обвиненија, повеќето христијани би се согласиле? Да, Павле учи дека законот е укинат, да, точно е сето тоа, ние сега имаме нов закон, да, сето ова е точно. Множина христијани би се согласиле со овие обвиненија. Но што мисли самиот Павле? Што вели самиот Павле за овие обвиненија? Дека го учи против законот, го нарушува законот, учи против храмот, дури и против еврејските обичаи. Павле се брани и вели вака, во 8 стих. Со ништо не се огрешив ни против законот јудејски, го нарекува јудејски, иако Господ го дал преку Мојсеја, но го нарекува јудејски. Значи, било што евреите го сметаат за свето, со ништо не се огрешив ни против законот јудејски, ни против храмот, ниту пак против царот. Павле на сите тие обвиненија кои што не можат да се докажат, кои што неговите обвинители не можеат да ги докажат, одговара со не. Ги отфрла, се изјаснува за невин по сите нив. Со ништо не се огрешив
против законот. Со ништо за сето ова што ме обвинуваат. Интересно, 9 стих вели дека Фест исто така сакал да им угоди на јудејците, како некогаш неговиот претходник Пилат. Па му дал еден опасен предлог на Павле: сакаш ли да одиш горе во Иерусалим и таму да ти се суди за тоа од мене, че повторно на ѓаволскиот терен, повторно таму каде што ќе му суди партискиот суд, а не некој праведен суд. Интересно е што апостол Павле, свесен дека ова е лукава стапица, тука ја искористува шансата да се повика на, како римски граѓанин го имал тоа право, да се повика на апелација кај римскиот цар. Значи, апостол Павле во 10 стих вели: стојам пред царевиот суд, каде што треба да бидам суден. Јудејците не сум ги навредил со ништо, како што и ти тоа многу добро го знаеш. Значи, еден благ уговор и до него, до Фест, да не поставува друг пат вакви глупави предлози, само за да им угоди на јудејците. И вели 11 стих: зашто ако сум виновен и сум направил нешто што заслужува смрт, јас не се откажувам да умрам, но ако од сето тоа што ме обвинуваат тие нема ништо, тогаш никој не може да ме предаде на нив, се повикувам на царот. И тука Фест веќе бил немокен, штом римски граѓанин се повикува на правото што го имал директно да оди во Рим и да му суди царот, иако тогаш царот бил никој друг, туку лудиот Нерон. И Павле застанува пред Нерона, ќе отиде пред... Читате за тоа во книгата на Елена Вајд, Дела на апостолите, Павловата одбрана пред Нерона. Иако Нерон бил луд, Нерон го ослободува Павле од првото негово, значи, заточеништво. И интересно е што Павле, значи, во судот на незнабожечкиот цар, и тоа на лудиот конкретно цар, наоѓа има поголема верба во правичноста на тој суд, на Нероновиот суд, отколку во судот на евреите, на Божиот народ. Замислете, каква духовна состојба бил Израел во тоа време, што поголема правда има шанса да добиете кај незнабожичкиот суд. Па нели тоа се повторува и денес? Поголема правда за нас имаше од Врховниот суд на поранешна Република Македонија, 90-тите години, отколку во судот на адвентистичкиве унии, конференции, одбори, управни одбори и така натаму. Поголема правда кај незнабожците, отколку кај Божиот народ. Колку е тоа лоша духовна состојба. Поголема правда кај римскиот цар, отколку кај Синедрионот, дури кај лудиот Нерон. Но пред да замине за Рим, во една друга прилика, кога кај Фест, кај римскиот наместник, доаѓаат на гости по политичка, значи, процедура, како што денес политичарите се посетуваат едни други кога се на власт. Доаѓаат на гости Ирод Агрипа II, синот на оној што ангел Божји го удри среде говор во Кесарија и умре изеден од црви, како што вели порано оваа книга, Дела на апостолите. Ирод Агрипа II и неговата сестра Верникија, со која што, значи, живеела во инцест со сестра му, со родена сестра бил во брак. Ваков идиотизам денес постои во законодавството на некои поранешни христијански европски држави. И во таа прилика Фест го изнесува апостол Павле пред Ирода, затоа што сите иродовци
биле по вероисповед значи евреи, иако иродовците не потекнуваат, не се баш евреи, значи не потекнуваат од Јаков, од Израел, ама потекнуваат од кого, знаете? Иродовците од кого потекнуваат? Иродовците потекнуваат од Едом, тие биле едомци по потекло. А кој беше Едом? Да, значи брат му на Јаков и Израел. Значи биле блиски роднини со евреите, но не биле баш, значи Едом им бил, така да речем, ако Јаков им бил татко, Едом им бил чичко. Но после Макавејското востание, едомците, кои што биле до тогаш многобожци и тие, биле насилно јудаизирани. Значи, Макавејската власт насилно ги преобратила сите едомци, ги освоила, значи, ја освоила нивната територија во денешен Јужен Израел и ги преобратила насилно во јудаизам, така да и родовците исто така беа јудејци по вероисповед, ги сметаа за јудејски цареви, Синедрионот дури на Ирод Агрипа му се обраќал со брате, значи место со царе, ваше величество или не знам шо, му се обраќале со брате, затоа што бил од иста вера со нив, јудејската вера. Иако во приватниот живот сите иродовци, почнувајќи од нивниот прадедо, најозлогласениот, сите живеа неморален живот, сите повеќе беа грци отколку јудејци во својот приватен живот. Сакам да кажам, незнабожци, значи и неморал, и олимписки игри, и театри, значи повеќе го сакале тој живот, грчкиот живот, а не се придржувале кон еврејските правила за живот. И затоа евреите многу не ги сакале и родовците, иако биле кралеви од нивна вероисповед, ама не ги сакале, ги мразале и родовците. Народот, обичниот народ ги мразал и родовците. А Синедрионот се разбира, им правило лице. Овде гледаме дури и римските наместници. И сега Павле излегува да се брани за својот случај и пред Ирод Агрипа вториот, само затоа што кога Агрипа дошол на гости кај Фест во Кесарија, во 22 стих од 25 глава, се вели, би сакал и јас да го сослушам тој човек. Наистина, овој иродовец, овој последниот Ирод, што се споменува во Библијата, Ирод Агрипа вториот, побарал, се заинтересирал да го слушне Павла. И Фест тоа го организирал, му удоволил, и вели 23 стих, утредента, кога Агрипа и Верникија дојдоа со голем сјај и влегоа во судницата заедно со војводите и најугледните граѓани по заповед на Фест, го доведоа Павле. Значи една маса крем друштво на слушатели беа собрани во Римската палата во Кесарија. И Павле сега треба да се брани пред нив. Ке го скокнам во ведниот говор на Фест и одам директно на Павловата проповед. Агрипа му рече на Павле, 26 глава, 1 стих, допуштено ти е да зборуваш во своја полза. Како ја почнува Павле проповед? Прво вели, радосен сум царе Агрипа, што денес пред тебе ќе можам да се бранам за се што ме обвинуваат јудејците. До толку повеќе што ти ги познаваш јудејските обичаи и препирки. Значи, за разлика од римјаниве, од римјанинов, за разлика од овие политикантиве надвор, овде имаме работа со човек кој што имал власт, бил цар, односно крал, но бил јудеец по вероисповед. Многу добро ги познавал и јудејците, и законот, и сите теолошки расправи, знаел како дишат евреите.
од тоа време. И Павле се повикува на тоа. Затоа те молам да ме изслушаш милостиво. И почнува: мојот живот од раната младост, што го поминав најнапред меѓу својот народ во Ерусалим, познати ме на сите јудејци. Тие одамна ме знаат, ако сакаат нека сведочат, дека јас како фарисеј, повторно кажува дека бил фарисеј, најстрого живеев по учењето на нашата вера. Значи, најстрого. А сега стојам пред суд поради најдешта во ветувањето дадено од Бога на татковците наши, кои нашите 12 колена се надеваат дека ќе го постигнат служејќи му на Бога постојано дење и ноќе. За таа надеж, царе Агрипа, ме обвинуваат јудејците. Која е таа надеж? Што е она што евреите го очекувале со векови, на што се надевале со векови, а сега Павле го проповеда како остварено, па за тоа му се лутат и го обвинуваат. Затоа и го судат, се разбира. Продолжува и вели, што и повторно сака да ги начне, да ги предизвика со најбитната, најважната вистина околу Месија, воскресението од мртвите. Оно што Христос на дело го докажувал уште пред својата смрт, воскреснувајќи други, а најмногу со своето лично воскресение. Што, зарем вие мислите дека не може да се верува дека Бог воскреснува мртви? Со други зборови, евреите цело време со векови веруваат дека постои воскресение на мртвите, барем фарисеите, нели? Во тоа време, па сега одеднаш тоа не важи. Тоа како да им речете денес на некои наши православци, кои што пака у комунјарски стил ќе речат: какво воскресение, каква Библијата, ништо од сето тоа. Од кога, прашат, од кога тоа вие православците не верувате во воскресение? Па нели православието со векови веруваше во воскресение? Сега дошле комунисти на власт и вие не верувате во воскресение. Така сега им се обраќа Павле на неговите современици. Што? Зарем сега стана греф да се проповеда за воскресението од мртвите? Па евреите со векови веруваат во воскресението од мртвите? Од кога тоа престанале да веруваат? Од како дошол Христос. Од како дошол вистинскиот Месија, ама таков не им се допаѓал затоа. Сакале или си замислувале поинаку. 9 стих. Навистина, така и јас мислев дека треба да извршам многу работи против името на Исус од Назарет. Значи, признава и самиот, и јас бев негов непријател, и јас го гонев него и неговата црква. Така направив и во Ерусалим, и откако добив власт од првосвештениците, повторно се соблазни нихат од комунистите. Ама што е тука? Тој искако да рече Павле, ако го преведеме тоа на наш јазик денес, и јас бев удбаш, и јас им служев на оние што ги гонеа верниците во тоа време. И јас сметав дека треба да работам против Исус од Назарет, да го гонам, да ги гонам неговите следбеници. Така направив и во Ерусалим, и откако добив власт од првосвештениците, многу свети затворив, а кога ги убива, и јас одобрував. Така треба. И често ги мачев. Видите што бил апостол Павле? Апостол Павле бил мачител, баш удбаш, цијаш, или како сакате речете. Ги мачел христијаните. Тоа не е мала работа. Едно е да врескате да живее другарот Тито или Сталин или Чаушеску, а друго е да работите во Сигурими
или во секуритати и да ги мачите луѓето. Тоа има голема разлика. Во првиот случај може да имате некакви убедувања, може да бидете и добар човек и да врескате, да живее другарот и така натаму. Но да бидете мачител, па тоа не се простува. Тоа не се простува. Може да бидете заведени и да верувате погрешни работи. Значи може да бидете и муслиман и да верувате во ислам, да го отфрлате Христовото воскресение, да отфрлате многу што од тоа што е напишено во Новиот Завет. Но едно е тоа да бидеш обичен муслиман, друго е да бидеш човек што сече глави. Човек што погубува христијани. Павле бил ова второто, удбашот. Ги мачев по сите синагоги и ги принудував да хујат на Исус и разјарен, без мерка ги гонев нив дури и до тугите градови. Павле не се срами да каже што бил, кој бил и каков бил. Значи бил најопасен евреин во тоа време, непријател на христијанството. И за таа цел, одејќи во Дамаск со власт и порака од првосвещениците, среде бел ден царе, на патот видов светлина посилна од сончевата светлина, која ме огреа од небото мене и оние што одеа со мене. Сите паднавме на земја и јас чув глас што ми зборуваше на еврејски јазик. Савле, Савле, зошто ме гониш? Тешко е за тебе да се риташ против бодило. А јас реков, кој си ти, Господи? Тој одговори, јас сум Исус, кого ти го гониш. Но стани и исправи се на нозете своји. Затоа ти се јавив за да те направам служител и сведок на оно што го виде и што ќе ти го откријам, издвојувајќите од овој народ и од незнабожците кај кои ќе те испратам сега, за да ги отвориш очите нивни, да им се обратат од темнината во светлината и од власта на сатаната кон Бога, па преку верата во мене да примат простување на гревовите и наследство меѓу осветените. Виде што се Христос му кажал во таа прва визија пред Дамаск. Затоа, царе Агрипа, јас не се противев на небесното видение. Значи, како може еден необичен непријател, необичен евреин, туку баш мачител, значи, некој, како сега, некој од ЦИА или од МОСАД да се обрати, или, како што реков порано, УДБА или КГБ, некој таков да стане верник. Необичен човек што може би бил и комунист или нешто друго. Туку некој што работел против Христа и против црквата. Со најголеми и најстрашни гревови против нив. Како сега може некој таков да стане верник? Тоа сака, тој контраст сака Павле да го наслика уште еднаш, овој пат пред царот Агрипа, за да разбере дека мора да се случило нешто на вистина надприродно, за да еден таков непријател сега стане најверен Христов апостол. И затоа продолжува и вели на најдете жителите во Дамаск и Иерусалим, потоа по целата јудејска земја и на незнабожците им проповедав да се покајат и да се обратат кон Бога, правејќи дела достојни за покаяние. Затоа ме фатило и деците во храмот и се обидува да ме убијат, но откако добив помош од Бога, стојам до ден денес и им сведочам на мали и на големи, зборувајќи само за она што го беа зборувале пророците и Мојсей дека треба да се случи, дека Христос мора да пострада и откако прв ќе воскресне од мртвите, на народите на незнабожците ќе им проповеда светлина. Во овој момент, како многу пати претходно, и оваа Павлова проповед бива прекината. Од кого прекината? Овој пат прекината од самиот римски наместник, гувернер Фест. Вели 24 стих, додека го зборуваше ова во одбрана, Фест извика со висок глас: си повидел ли, Павле? Многобројните книгите довеле до лудило. Ви се случило ли вам вакво нешто? Дали некој некојаш ве прогласил за луд
ако ги верувате овие работи. И уште ги проповедате, и ги зборувате, било каде. Павле полудел во очите на римјанинот, што значи во очите на незнабожците. Дали незнабожците нас не сметаат за луди? Што мислите? За бег, да. Затоа ова проповед ќе се вика Лудиот Павле. Но, повторно, иако сега прекинат, сега Павле од петни жили се обидува да го обрати во верата самиот крал кој што го слуша. А тој одговори: не сум луд, почитуван Фесте, туку кажувам зборови на вистината и со здрав разум. Тоа го знае и царот, пред кого и слободно зборувам. Јас не верувам дека од сето ова нешто му е непознато, зашто тоа не е вршено во некој агол, односно скриено. И сега ја користи приликата, откако се повикал на тоа што Агрипа добро ја познавал еврејската вера, и законот, и пророците. Значи, ова не му било нешто непознато до сега. Секако, знаел дека и дедо му, Ирод Антипа, го повикал Христа на сослушување, кога Христос не му направил никакво чудо на негово барање. Значи, слушал и знал и за Христовите дела на земјата во Јудеја. Повикувајќи се на таа вера што Агрипа веќе ја имал, како јудеец по вера, Павле користи прилика да му го постави тоа отворено и директно прашање. Веруваш ли, царе Агрипа, во пророците? И тоа беше реторичко прашање, бидејќи секој јудеец ќе рече верувам. Би требало да рече верувам. Да прашате некој евреин дали верува во пророците? Тоа е како да прашате било кој христијанин дали верувате во апостолите. И не му дава да одговори, туку вели: знам дека веруваш. Нема сега ни простор за криење или за бегање случајно. Знам дека веруваш. Агрипа се осетил во тесно. И во тој момент одговора: уште малку па ќе ме убедиш да станам христијанин. Па да, уште малку требаше. Ако веруваш во пророците, колку е тешко да веруваш во Христа потоа. А Павле рече: би му се молил на Бога и за малку и за многу, не само ти, но и сите што ме слушате денес, да станете такви каков што сум јас, но без овие окови. Интересна сатирична желба. Кога го кажа тоа, царот и наместникот, погрешка го преведа ова, се работи за жена му, односно сестра му Верникија. И оние што седеа со нив станаа и откако се повлекоа на страна, зборуваа меѓу себе. Значи, во тој момент не сакаа да слушаат повеќе, бидејќи веќе совеста ги јадеше дека ако продолжат да слушаат, ќе треба да станат христијани. Сите тие. За да не станат христијани, бидејќи не сакале да станат и тие луди, се откажам од престол, од власт, од богатство, за да бием христијани. Некоја секта, забеган. Тие тогаш ја прекинаа проповедта, се повлекоа на страна и велеа дека тој човек не прави ништо што заслужува смрт или окови. Сепак се согласија дека на вистина не држи вода било кој од обвиненијата против него. И Агрипа му рече на Фест: овој човек можеше да биде ослободен,
ако не беше посакал суд пред царот, затоа наместникот реши да го испрати пред царот. Значи, да не се повикал Павле на своето право да оди да биде суден во Рим од лудиот Нерон, можеше да биде ослободен, а сега ќе си остане затвореник, ама ќе го прекаат во Рим, бидејќи се повикал на таа апелација, да биде суден директно од римскиот цар. Но зашто апостол Павле го побрал тоа? Зашто посакал да отиде во Рим, макар и во окови, најместо да биде ослободен во Јудеја? Затоа што Господ тоа му го рече: еве, ќе те пратам во Рим. И затоа што Павле сака да му сведочи сега не на некој провинцијски јудејски крал, сака да му сведочи и на римскиот цар за верата. И Павле ќе има делумен успех таму, бидејќи првата жена на Нерон ќе се обрати и ќе стане христијанка, мислам се викаше Октавија, и ќе биде убиена од лудакот. А втората негова жена, еврејката Аугуста Попеја, иако има латинско име, еврејка била по потекло, по нејзин наговор Нерон ќе го почне првото големо гонење, прогонство на христијаните во негово време, и тогаш апостол Павле по втор пат ќе биде уопсен и затворен и погубен, и апостол Петар ќе биде погубен во Рим 67-та година од новата ера, и тоа е првото прогонство на христијаните, кое што го започнал токму лудиот Нерон, по наговор на својата еврејска жена, но во првата Павлева одбрана пред Нерон бил ослободен. Царот го ослободил и дури во Рим Павле ќе доживее голем успех. Од делата на апостолите останала уште една апостолска проповед, а тоа е последната негова проповед во римската синагога, еврејската синагога во Рим, во 20 последната глава ќе биде, 28-та, ќе оставиме за друг пат. А за нас преостанува да се молиме на Господа да ни даде покаяние, затоа што и ние оставивме првата љубов, и затоа што и ние денес сме како и евреите од тоа време. Се имаме, се знаеме, но спремни сме повеќе да ги гониме верниците, да го гониме Христа, а не да го следиме и да ја твориме неговата волја. Нека му е фала и слава вечно. Амин.